Во чест на поетот е манифестација која утре ќе одбележи 35 годишнината од смртта на штипскиот поет и револуционер Ацо Шопов. По тој повод, Домот на културата Ацо Шопов ќе организира низа настани, со кој и понатаму ќе продолжи да живее делото што го создал еден од најголемите поети во земјата. Во биографијата на Центарот за култура има два датума кои што не образуваат на постојан почит. Едниот е брзан за регањето на Ацо Шопов, тоа е 20 декември, а другиот е поврзан за неговото физичко заминување од светот, а тоа е 20 април. По повод неговите датумите на регањето и на смртта на Ацо Шопов, Центарот за култура организира од 1983 година манифестација која што е насловена во чест на поетот. Промоцијата на неновата збирка поезија Непрозирна светлина на штипскиот поет Благој Самоников е дел од настаните од најстарата манифестација која ја организира Домот на културата. Мене ми е драго што ова промоција се организира во рамките на манифестацијата во чест на поетот посветена на Ацо Шопов, од причина што јас сум еден од востановувачите на таа манифестација во чест на поетот, која почнавме као традиција да ја практикуваме од 1983 година, година по упокојувањето на Ацо Шопов. И од тогаш наваму, навистина, се организираа повеќе манифестации, најчесто литературни. Со своја изложба трета поред ке се представи и штипскиот новинар Драган Ристов. За разлика од првите две кога имавме цртежи со молив на тема луѓе, портрети, овој пат се представувам на тема стара архитектура, воопшто архитектура, инаку работени со мастило, со туш, по некоја боја, значи вкупно околу 20 на број, кои што ќе бидат изложени утре со почеток во 19 часот во фојето на Домот на културата. Се разбира, тешко да се збори за цртеж, затоа најдобро може да кажат тоа нешто ќе ги видат. Минатата година со поетски караван на Друштвото на писатели на Македонија со 25 истакнати поети од сите генерации се чествуваше делото на поетот и револуционер Ацо Шопов во неговиот роден град Штип.